Ветер од над 150 км на час направи пустош во Штип. Откорнати се дрва и билборди, однесени се кровови. Штети има насекаде. Пожарната, армијата и јавните предпријатија сите се на терен. Се работеше цела ноќ. Пожарникарите ноќеска имале над 30 интервенции. Имавме 4 поплави и 4 конструкции кровни, што сме интервенирале ние. Околу 30 интервенции имавме вчерашната ноќ, така речено. Иако интензивно се расчистува, последиците од невремето и денес нема целосно да се отстранат. Големи се штетите, значи нема да успееме во текот на денешниот ден да ги завршиме целосно работите, меѓутоа ќе работиме се до целосно отстранување на сите штети кои што ги има и нанесени материјали низ нашиот град. Според метеоролозите, синоќ освен ветар, паднало и многу дожд. Наврнале околу 60 литри на метар квадратен. Силината на ветрот била и над максималната вредност што може да ја регистрираат инструментите. Врнежите некаде паѓа во косина од 45 степени, што нашите инструменти не беа во можност да ги изберат количеството на врнежите, али по некоси наша вака визуална проценка имаше сигурно околу 60 литри на квадратен метар паднато врнежи. Големи штети има на повеќе институции. Најмногу настрадале крововите на училиштата. Оштетени се и дел од фасадите на кампус 4 на Штипскиот универзитет. Општината направи записник, пари за санација на однесените кровови на училиштата ќе бара од Министерството за образование. Ние се враќаме во општината каде што ќе составиме записникот и првичните проценки и целиот тој снимен материјал и записникот ќе проследиме и до Министерството за образование и наука, до секторот за капитални инвестиции. Најголеми штети има во Штипската гимназија. Таму прокиснал таванот, па компјутерите во 2-3 училници биле целосно поплавени. Се уште се пресметува штетата. Сега ќе мора да се направи некое прилагодување на покривот за да може да се почне со настава. Се пребројуваат и граѓаните, и тие останаа без кровови и со дупки во таваните. Време имам штета околу 400 кермиди. Сите немица у дворот паднати, него сите на пато беа паднати. Сите па чистиме до 2 сата ноќе расчистуваме го патот. Од општината вела дека граѓаните може да ја пријавуваат штетата, но не треба многу да се надеваат. Процедурите се бавни, а добиваат само 15% од вредноста. Сакаме да апелираме до граѓаните да внимаваат дека постапката долготрајна може да трае од неколку месеци па до 1 или повеќе години. Граѓаните ќе треба да побрзаат со санација на крововите. Нестабилно време не очекува и утре. Метеоролозите најавуваат ново невреме, но со помал интензитет.